Затоа што Владимир Талевски е влезен во филм, сега денес јас ќе ви го представам. Владимир Талевски, познат како Двојче, во 60 секунди. Значи имено, пред 8 години дојде во политиката под мотото «Резултати сега». И после 8 години резултати нема никакви. Во времето на Талевски, многу лаги, празни ветувања, многу театарски елементи, се што вети не направи, ама тоа што не го вети, го направи. Влезе во политиката со еден обществен стан и сега на 24 март ќе си замини со 2 милиони евра од џебу. За 8 години не направи ништо, сега слушаме како за 4 години се ќе направи. Сега Двојче изгледа сака стави Тројче да земи трет мандат. Но вистината е друга. Сака 2 милиони да ги направи 3. На 24 март Двојче ќе го врати во театаро. Време е за него.